зошто медиумите нема документарни емисии? Документарната програма е една од најсложените форми на телевизиска програма. Низ годините на нас свесни сме на изобилството на теми кои се надофат до нас и може да бидат разработени. Но постои едно многу клучно прашање. Докаде треба да навлеземе во туѓите животи? Практично на светско ниво се разговара за тој клучен момент. Докаде телевизиските екипи да навлезат во интимата на одредени луѓе кои сакаат може би или не сакаат да бидат јавно прикажани. Факт е дека станаа многу популярни така наречените животни историји кои го земаа, да речам, приматот во документарната програма, но безмалку свесни сме на настани кои не обкружуваат, кои се извонредни теми за обработка. Македонската телевизија од секогаш представувала синоним за квалитетна документарна програма со колеги кои, за жал, сите заминаа во пензија и останавме само две колешки во програмата. И поради обемот на целокупната програма во македонската телевизија на играно документарната програма, може би се чини дека квантитетот е намален. Но би сакала нешто да напоменам. Еве во моментов се емитува серијалот за драмски театар со наслов «Мојо драмски», кој е составен од 6 епизоди и, еве да речеме, се емитува 6 дена. Меѓутоа, јас тоа го работев цели 2 години. Што сакам да потенцирам? Дека за документарната програма да го види светлото на денот, треба време, треба работа, треба посветеност. Во моментов, колешката Сања Орушева, уредникот на документарната редакција, работи документарен филм за 1000 години од Бигорскиот манастир и таа тоа го работи цела една година. Бигорски манастир низ сите 4 времиња, со дронови, со разни кадри, со разни гости, така што тоа сето треба, нели, да изферментира за на крај да имаме еден извонреден производ кој кога ќе биде прикажан да биде гордост на македонската телевизија. Но на што би сакала исто така да потенцираме дека може би моментов на коронавирусот некако не врати наназад да знаеме што е најважно. И на тој начин уште еднаш да се преиспитаме кои се нашите теми кои би сакале да ги снимиме и на што да биде нашата посветеност. Затоа што навистина е тажно во овој момент да се снимаат празните школски дворови без детската смеа, да се снимаат театрите каде што ги нема светлата, ги нема рефлекторите на актерите. Така што може би во сета ова грижа ќе најдеме и нешто добро на кое ќе се посветиме понатаму во нашите телевизиски производи.